претходната лекција зборувавме што се криптоменувачици, какви типови постојат и на што треба да внимавате при изборот на менувачица. Пред да поминеме на чекорите и практично да ја отворите вашата сметка, ќе се задржиме малку на тоа зошто ја избравме BingX како наш главен партнер и платформа за тргување. BingX е глобална крипто платформа со повеќе од 20 милиони корисници во повеќе од 100 земји. Е лиценцирана и регулирана од повеќе меѓународни институции. Нашиот избор на BingX не е случаен. Таа нуди најдобра комбинација на сигурност, брзина и алатки за користење и тргување со крипто. Кои се предностите на BingX? Безбедност и доверба. BingX користи системи за енкрипција на највисоко ниво и има лиценци од повеќе држави. 98% од средствата се чуваат во cold storage, односно офлајн, што ги прави безбедни од хакерски напади. Интуитивен интерфејс. Платформата е лесна за користење, дури и за апсолутно почетници. Има детални графици и едноставен систем за купување и продажба, и многу алатки кои ќе ве водат низ целиот процес. P2P платформа. Купување и продажба на USDT директно со други луѓе, без банкарски посредници. Промоции, бонуси и награди. Сите нови корисници на BingX добиваат разни бонуси, а со регистрација преку нашиот линк, кој го имате во описот на видеото, добивате и дополнителни награди и инсентиви, како намалени провизии за трейдинг и секој пат кога купувате и продавате крипто. Достапност на сите уреди. Платформата е достапна преку веб, Android и iOS апликации, што ви дава можност за лесен пристап без разлика каков уред користите. Тоа се некои од предностите на BingX менувачницата и зошто ја одбравме токму неа. А сега ќе преминеме на практичниот дел. Како да креирате своја сметка на BingX, како да сетирате безбедно и како да го подготвите профилот за користење и тргување. Најпрво, секој што сака да отвори сметка, треба да направи тоа преку нашиот официјален линк. Ова е исклучително важно, затоа што на интернет може да постојат лажни веб страници, кои изгледаат идентично како оригиналот, но се направени да ги украдат вашите податоци, а ако се регистрирате преку некој партнерски линк на менувачницата, покрај другото може да добиете и дополнителни бонуси и награди, намалени провизии и да учествувате во наградни игри поврзани со тие партнерства. А сега ќе одиме чекор по чекор како да го отворите вашиот акаунт и како да започнете да тргувате. Веднаш кога ќе го отворите самото видео, во описот, како што можете да видите, стои линкот. Доколку во случај не ви се отвара линкот на клик, можете да си го ископирате, како што гледате сега. Си го отварам на новиот таб. Како што можете да видите, ме донесе до официјалниот линк преку самата платформа. Тоа што можете да го приметите подоле е дека секој обичен член, кога ќе се регистрира на BingX, автоматски може да добие, како бонус, може да добие до 5000 долари. Бидејќи ние имаме партнерство со самата платформа, нашиот бонус е малце поголем и може да достигне и до 6000 долари како бонус на подарок. Следното нешто што можам да го направам е да се регистрирам. Си внесувам имејл со кој би сакал да се регистрирам јас на самата платформа. Си го внесувам мојот имејл, мојот пасворд, затоа што не би сакал да губи време од тоа. Исто така имате опција со само еден клик, дали преку Google или преку Apple, да се регистрирате на самата платформа. И веднаш потоа кликам Sign Up. Автоматски морам да направам верификација. Со тоа веднаш мора да ви стигне потврда на вашиот мејл за код. Веднаш по самата регистрација на профилот, следното нешто што мора да го направите е вашиот KYC. Кликате тука, кликнувате Verify Now, дека сакам веднаш да го верифицирам мојот профил. Одам Verify. Continue. I agree. Следниот чекор што треба да го направите, како што можете да видите, е мора да доставите документ од вас. Тука би функционирала вашата лична карта или вашиот пасош. Тоа вие можете да одлучите што би избрале. Во двата случаи ви е супер. И нешто што е исто така многу битно, perform a liveness check. Тука би морале да направите скен од вашето лице, со цел да потврдат дека вие сте тој спрема самиот документ. Кликам на Start Verification Process и како што може да видите, си бирам земја, дали како што кажав, исто така можете, еве како што можете да видите и преку возачка дозвола. Ја идам преку лична карта, Continue, и тука, како што може да видите, треба да го доставите самите документи. Кога сѐ ќе биде подготвено, направете мал тест. Обидете се да се најавите и да проверите дали two-factor authentication работи. Проверете дали ги добивате известувањата на вашиот имејл и веднаш потоа влезете во делот на Assets, Overview, видете, за да видите дали вашата сметка е активна и подготвена. Сега ја имате целосната слика за тоа како се креира и сетира сметка на BingX. Од безбедносна и техничка страна, ова е една од најлесните и најпрофесионалните процеси меѓу сите криптоменувачици. Во следната лекција ќе научиме како да купите или префрлите криптовалути на менувачица преку банкарска картица, депозит или P2P трансакција.